Почитуван Тунтев, добив порака од еден загрижен граѓанин што ја следи седницава и вели: „Не знаевме до сега дека господинот Борисов има адвокат во Република Македонија.“ Тоа ве препознал вас, вели: „Тунтев е новиот адвокат на господинот Бојко Борисов во Република Македонија.“ Не се. Таква улога си ја земавте, ја применувате. Инаку, за граѓаните на Република Македонија, тие што не ја следеа од почеток седницава, се работи за интерпелација, значи се работи или на дневен ред е интерпелација на господинот Димитров, министерот за надворешни работи. Не е само во неговиот опсег на работа договорот со соседна Бугарија. Тој, како министер на Република Македонија, требаше да ги брани македонските интереси при потпишувањето на договорот со соседна Бугарија. За Бугарите има кој да се грижи. Тие имаат влада, имаат министри, имаат премиер, имаат собрание. Нивното собрание, овој договор за кој што вие зборувавте 15 минути овде во ова собрание, во нивниот парламент беше изгласан со 260 гласа за и ниту еден против, замислете. Ниту еден против. А вие во собранието на Република Македонија за овој штетен договор по интересите на Република Македонија, особено на македонскиот народ, имате 51 пратеник кои што во најмала рака не го поддржуваат. Тоа и тоа не го поддржува најголемата партија со најголем број пратеници и коалиција во Собранискиот дом. И има забелешки на истиот. Вие добро знаете и добро кажавте дека на овој договор работеле и министрите на ВМРО-ДПМНЕ, но дошле до таму да пет до шест точки, како што кажаа претходните дискутанти, се дискутабилни и кои што, ако така се прифатат, ќе бидат на штета на македонските национални интереси и на народот македонски, на кој што припаѓам и јас, на кој што припаѓате и вие. И улогата на господинот Димитров, министерот за надворешни работи, беше да може да избоксува политички, во политички контекст, што е можно подобри услови во однос на овие пет спорни точки, кои што, пак ќе кажам и ќе повторам, не се во интерес на македонскиот народ, па и на поголемото мнозинство граѓани на Република Македонија. И на крајот од краиштата, со кој легитимитет зборувате овде за договор кој што за месец дена беше потпишан откако беше избрана оваа влада, и тоа за само 5 минути кафе пиење? Договор за кој што се дискутира 27 години во Република Македонија. Македонија како држава покажа зрелост и помогна на Република Македонија на патот за членување во Европската Унија. Декларацијата 99-та година ја потпиша влада на ВМРО-ДПМНЕ, не на СДСМ. И ќе го цитирам вашиот некогашен лидер и долгогодишен претседател на СДСМ, кој вели: „Не е спорно, договорот со Бугарија ќе го потпишеме тогаш кога Република Бугарија ќе го признае и македонскиот народ и македонскиот јазик.“